селото Нерези. Нерези е ридско село сместено на западниот дел на северната падина на планината Водно, на надморска висина од 600 метри. Во 19. век селото е дел од нахијата Каршијак во Скопската каза во Отоманското царство. Според обширните османлиски дефтери за населението на Скопската каза, селото било мешано со христијанско и муслиманско население, каде имало 29 христијански и 15 муслимански домаќинства. Се проценува дека селото во тој период имало 336 жители. На крајот на 19. век Горно Нерези било село во Скопската каза на Отоманското царство. Според статистиката на Васил Кънчов, Македонија, етнографија и статистика, во 1900 година во Нерези, Горно, Долно и Средно, живееле 260 македонци, христијани и 300 арнаути муслимани. Манастирската црква Свети Пантелеимон е еден од најмонументалните православни средновековни споменици во Македонија. Оваа црква е еден од најпрепознатливите и светски најпознат представник на византиското комненско сликарство. Се наоѓа на североисточните падини на планината Водно, на 8 километри југоисточно од градот Скопје, во селото Горно Нерези. Црквата ја подигнал принцот Алексиј Комнен во 1164 година. Во пурпур, родениот син на Теодора, ќерката на византискиот цар Алексиј I Комнен. Во време на игуменот Јоаники и ја посветил на заштитникот на здравјето Свети Пантелеимон. Овој манастир е дел од сите значајни енциклопедиски изданија за културата и уметноста во светот. Норманскиот војвода Пунтес го освоил Скопје и под норманска власт останал до 1085 година. Заедно со Петар Алифа испратени од Боемунд, Тертенски да ги освојат полозите и Скопје во есента 1082 година. Воспоставил норманска власт во Скопје, но подготвувал предавство во зимата на 1082 и 1083 година. Бил откриен, но успеал да избега кај царот Алексиј I Комнин. Во почетокот на 80-тите години на 11-тиот век норманите ја ограбуваат и завладуваат Македонија. Тогаш балканските поседи на Византија ги нападнале норманите предводени од Роберт Гвискард и син му Боемунд. Доаѓајќи од Апенинскиот полуостров во 1082 година, тие извојувале голема победа кај Драч, а наредната година кај Јанина. Со овие победи им се отворил патот за освојување на еден голем дел од Македонија. Така, Боемунд го зазел Охрид, војсководителот Петар Алиф ги освоил двата полога, а грофот Пунтес Скопје. Во 1096 и 1097 во Македонија навлегле крстоносците од првиот крстоносен поход, кои се движеле по патот Вија Игнација. И овие навлегувања на норманските крстоносци оставиле тешки последици кај македонското население. Новиот никејски цар Теодор II го зазел Скопје и го приклучил кон своето царство во 1256 година. Амо е Скопје, град мој убав лише, што ми расу тесни. Вечно